Тројцата помагачи на Палчо за двојното убиство исправени пред судијата Ивица Николовски. Таткото на Вања наведнат и згрчен на обвинителната клупа. За прв пат во судница лице в лице се сретнаа ликвидаторите и таткото на убиената Вања, кој е обвинет дека дал информации за траекторијата на движењето на неговата ќерка. Велибор Манев, Влатко Кешишев, Боре Видевски и Александар Ѓорчевски седнаа на обвинителна клупа, но само за кратко. Десетина минути беа доволни рочиштето да се одложи за две недели. Судијата од Скопскиот кривичен суд Ивица Стефановски го прифати барањето на обвинителството двата предмети да ги спои во едно. Сега, на 20 септември, ќе им се суди заедно на сите петмина осомничени за двојното убиство. Евидентно е дека сите обвинети имаат адвокати со кои ќе се бранат во постапката. Обвинет како организатор и реализатор на двојното убиство е Љупчо Палевски Палчо, кој не беше спроведен до судот, но ќе биде на 20 септември, кога и обвинителството, но и одбраната ќе треба да го дадат воведниот збор во судската постапка. Се очекува пред судот нешто во своја одбрана да кажат и обвинетите, па и Палевски. Јавното обраќање слушна таткото на Вање, кога Врховниот суд му ја олесни мерката ефективен со куќен притвор. Оттаму беше и спроведен, а како што посочи тогаш пред врховните судии, не му било важно каде ќе го дочека епилогот од судската постапка, пошто, како што рече, ќе одлучи дали да ѝ се придружи на постарата ќерка. Според обвинението, Палчо се товари дека бил организатор на грабнувањата и извршител на убиствата на малолетната Вања Ѓорчевска и на 74-годишникот Панче Шижовски. Видевски, Манев и Кешишов се обвинети дека биле соизвршители во грабнувањата и убиствата. Целта, според обвинението, им била да присилат член на потесното семејство на Вања да им даде парични средства за откуп. За нив обвинението беше поднесено во мај годинава, истиот временски период кога Палевски беше екстрадиран од Турција во Македонија. Тој беше во бегство една недела по убиството, а на 6 декември беше уапсен од турската полиција во градот Беликесир. Малолетната Вања и велешанецот Панче, кои беа пријавени за исчезнати на 27 и 24 ноември, беа пронајдени мртви во близина на Скопје и Велес на 3 декември минатата година.